прв пат како, во својство на режисер, прв пат моја претстава, прв пат гостувам со моја екипа. Па, јас верувам во синхронизитет и дека некои работи се случуваат надвор од човековата волја или некаде се среќаваат по пат. Па така, мислам дека текстот ме избра мене, или барем човекот кој што го избра текстот дојде кај мене, а тоа е Розе. Па мислам дека се и двете еднакво важни. Последно време, работејќи со Сашо Миленковски, сваќам колку сум далеку од да бидам режисер, ради тоа искуство кое што го има човекот и гледајќи како се справува во ситуации кај што си потребен да делуваш ад хок, онака во моментот. Талентот, од друга страна, тотално немерлив, тешко е да се потпреш на него, али итекако потребен. На тоа прашање поише размислувам зашто толку бирократски е сложено да се дојде до тоа, отколку дали е тешко или лесно. Сите знаеме како функционира, дека ни треба некој човек да имаме, чисто како на познанство, мислам, нашата работа функционира на ниво на познанство, кај што ти ствараш некаков однос, врска развиваш со човекот и така градите некаков си, некакво искуство заедно и нешто на крај кое што се вика, што знам, перформанс, претстава, театар. Ако сте 100% сигурни, вратата секогаш ќе ви биде отворена.